како да ги излекувате проширените вени. Постојат два начини за лекување на проширени вени, со помош на зелен и црвен домат. Лекување со помош на зелен домат. Неопходно е да се измијат неколку зелени домати и да се исечкаат на парчиња или на тркалца. Тркалцата се ставаат на чворовите од проширените вени, на самите вени и на капиларната венска мрежа. Се фиксира со завој. Чувајте го доматот сѐ додека го чувствувате неговото делување во вид на пецкање. Кога ќе помине пецкањето на кожата или ако не можете долго да издржите, отстранете ги парчињата домат и исплакнете ги со студена вода. Ако оваа постапка ја поднесувате добро, резултатот ќе биде видлив многу набргу. Оваа постапка треба да се повторува пет пати на ден, едно по друго. Ако не можете веднаш, тогаш овие пет распределете ги во соодветни временски интервали. По две недели, венските чворови ќе започнат да се намалуваат и да исчезнуваат, ќе исчезне капиларната мрежа, отекувањето и болките во вените. Лекување со црвен домат. Постапката е многу слична со претходната. Зрелиот домат треба да се измие и да се исече на тенки кругови, а тие да се стават на болните вени и да се фиксираат со завој. Притоа треба да се внимава со завојот да не се стегне премногу, туку да биде овозможена нормална циркулација. Оваа постапка најдобро е да се прави навечер. Времетраењето на терапијата е индивидуална, а може да се прави наизменично со зелениот домат. Доматот поседува лековити својства, затоа што во него покрај семето содржи и субстанција која според својствата е слична на антисалицилната киселина. Оваа киселина се смета за антикоагуланс, која разредува крвта и не ѝ дава да стагнира. Покрај тоа, доматот поседува и флавоноиди кои ги јакнат зидовите на крвните садови.